Здраво, еве ме повторно, зборувам за актуелна спортска тема, а тоа е СП во кабади во Обединетото кралство. Деновиве во Обединетото кралство се одржува СП во кабади, каде покрај домаќините Обединетото кралство учествуваат уште и Полска, Унгарија, Индија, Италија, Хонг Конг и Соединетите Американски Држави. Се игра по систем во групи, па потоа елиминација, осмина финале, четвртфинале, полуфинале и финале, но со оглед фактот дека учествуваат само седум репрезентации, знаеме, нели, на кој начин ќе се одвиваат групната фаза и осмина финалето. Две групи се, група од по три и четири репрезентации. Пренос има само на телевизии од овие држави. Ние, за жал, абар немаме да почнеме да инвестираме во овој спорт, а треба и во овој спорт да инвестираме. Јас тоа го кажав кога зборував за анализата во спорт. Добро ќе беше сега ние да учествуваме како осма репрезентација, да има пренос на наша телевизија, на пример, јавниот сервис, на наш јазик и слично. Не само да учествуваме, туку и да победуваме. И не само сега кога е ваква ситуацијата, кога се треба за Лос Анџелес, туку и општо да имаме редовни, континуирани настапи, учества на кои ќе редиме триумфи. Изненадување во спортот имало, има и ќе има. Останува да го проследиме овој шампионат и да видиме кој ќе го освои. До тогаш, поздрав.